Средбата ќе биде во 17 часот во рамките на владата. Тоа ќе биде средба во која што ќе поразговараме со господинот Таравари околу актуелните политички случувања, што се однесува до тековните активности негови како член на владата, ние речиси секојдневно комуницираме. Се разбира, тоа е неизбежен дел, но генерално би сакал да слушнам како размислува во делот на последните случувања кои што се познати во јавноста. По мене има две опции за избор. Едната опција е оваа која што ја нуди оваа влада на реформи, на промени, на испорака за граѓаните. И втората опција е онаа опција која што години наназад, би рекол повеќе од две децении, ја криминализираше државата, ги уништуваше институциите и практично ја клекна државата и граѓаните. И тоа е изборот. Нема трета опција. Би сакал да слушнам од господинот Таравари која опција за него е, бидејќи јас не гледам трета опција.